По 45-ти пат Штипјани вчера вечер ја подржаа граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Пораката од мирниот протестен марш низ улиците на Штип е иста. Народот сака живот во држава во која никој нема да се чувствува загрозен и искористен. Дали некогаш сте размислиле зашто последни ја обновивме нашата држава од сите балкански народи? Дали некогаш сте размислиле зашто сега повторно сме доведени пред предизвикот да ја одбраниме за да обстои? Одговорот е јасен, зашто постојано нешто чекаме. Чекаме погодно време, чекаме мокни покровители, па чекаме среќни околности и сите тие никако да дојдат. И нема да дојдат, бидејќи се знае, единствен кому му е грижа за оваа земја е народот. Единствен кој живее и ке пати доколку остане без неа е народот. Еве, затоа, ние народот ќе ја земеме судбината во свои раци. Не за тиранската платформа и транспарентност во политичките одлуки со кои народот на оваа држава ќе живее, порачаа Штипјани, кои понатаму ќе ја подржуваат граѓанската иницијатива. Мирните протести за време на празничните денови за Христовото воскресение ќе бидат во мирување и продолжуваат во вторник, 18 април.